Bătca! Poveli, gospodine. Čekaj da zemam jesena. Gotovo se najede? Tupan se napriv. Ubao ripče, ubao već. Охридска пастрамка е закон. Ами тоа е. Кај набавляте ве толку кај количини? Кај набавляме. Имат Мавровско езеро полно, имате да Мавровец ми носит и сиренце ми носит Мавровско и рипче, знаеш како е? Најубава охридска пастрамка има, да знаеш. Коткиве, сакаш да ти да истам коткиве за кучето да дома да си однесеш? Не треба, немам куче, немам. Ам маче шо, дај нешо животинче да се онади. Немам ни куче, ни маче. Ам шо имаш? Аквариум ќе имам ја. Аквариум? Аквариум. Стварно? Шо рипче не имаш? Има тие, така, ова голема населена. А, порцијаши. Е, убаво е добро. Ајде, дај. Слушај, многу убаво е вакаш, видите, и ван сезона, тоа е убаво. И нема работа многу. Сакаш нешто од куќава ти дам Блашко? Нешто Блашко? А може да изберам? Е, може да бираш, да или не, сакаш или не киш. Види го бе, а бе, малу те части ме без пари тука, уште ке ми бираш. Ак не киш, ке го дай ме некој друг, ке го изе и то. Дај ми сметката и да бегам, ја. Сметка, ми бегај, шо? Завршиме, чекай, значи рипче, пастрамка. Рипче веше, ова пивце имате за пијање, ова, ево. 1500 денари. Джаве, ова го немат во Сан Ремо вака. Джаве. Фискална сметка. Како фискална? Таму е не работа тут. Ова плати го после ке го искусам јас. Немат врска па ти шо фискална. Така. Јас законски имам право да не ти платам ако не ми даваш фискална сметка. Ама како ќе не платиш? Јадеш и уботи беше рипчето? Јадеш... Како не ќе платиш се? Не, не кажам, ако не, дока не ми даш фискална сметка, не ти плакам. Види се, што бе, како не ќе платиш бе, господине, немој сега. Абе, са, не, готово, ја ти кажам. Слушай, ме, Джамадан Чо, кај ти е море ова? Како бе не ќе платиш, господине, ти? Што ти е на тебе, бе? Давай ги пари, Хајмамо тама. Хај циктеро тука. Веќе ми да. Е, баве, то скопја нишчата тука. Да моите езеро на солајца ќе го испивате се зимно време тука ќе ми се онадиш тука. Дуиле. Фала за бакшишо. Не ке платил тој, ќе ми онадел мене тука. Е, баве. Каква будала, страшно. Дечко, ало. Дој малку. Дојди би, дојди ти. Шо е, брат? Дојди, не се плаќа. Не се плаќа. Помини на ова. Помини на ова. Зашто? Шо? Кажа, брат. Како рипчето бе? Убо? А? Убо Ручев, убо. Шо јадеше? Охридска пастрамка. Убо. Да, му носат на овој мавро, стално охридска пастрамка, знам. И колку плати? 1500 денара и 500 мостив бакшиш. Добра услуга има, добар, добра кафана. Уга. А фискална сметка имаш? Кој си бе ти да ми бараш фискална сметка мене? Ја кој си? Кој си? Инспекција бе, батка. Дај дадам легитимација. Дај фискална сметка. Гитла бе, фискална сметка. Ти знаеш и дека сега имам законско право да те казнам. Па така, не ми даде фискална шо да правам. Мене тоа не ми интересира, бе. Абе, молите се, бе, ке вибам из држава и све, бе, што. Ја си гледам мој ресор, бе. Не ми даде фискална шо да правам се. Абе, ја имам право да те казам, ти разбираш ли, бе? Абе, какво казнување, молите се, бе. Ало, кого ти, бе, какво? Што ли? Дай му пари. 3000 денари. Што ли? Не, она плато. Три. Ова држава не е за ебанце, бе, будала не е. Боже, драги гледачи, гледате како после решителните берки да владата за борба со урбаната мафија, више урбаната мафија нема буда да продолжи да гради со бесправни овак. А не, нема буда, ќе го сечеме ова на монтажа. Добро, да видиме како, што што всушност за новата влада за 100 дена мисли објективни од секој 9 граѓанин, а не со оние монтирани анкети што е, еве од прва рака, ке боже да се запознаете што, еве еден објективен гледач, се извинувам. Какво е вашето мислење за првите 100 дена од владата, дали се задоволни од мерките што до сега се ова? Па, да ви кажам, јас сум многу задоволен. Овај...
за прв пат се случува една влада да превземе такви конкретни мерки и чекори што ние граѓаните имаме можност директно да ги почувствуваме. Ви благодарам. Ете, да гледачи, што да ви кажат, лепота. Чим граѓаните на своја кожа осчувствуват промени, значи, лепота. Со други новости, ќе се видиме друг пут.